Danas kad smo evo posjetili opština Prilep zajedno sa gradonačelnikom Đurčevski, zajedno su kandidatite za Pratenici. Da go najavim, volim i od narodnim miting koji što se slučiva u ponedjeljak, tuk u Prilepu, 20-30 časa, ki bi sakal da i pokanam site žitelji na opština Prilep i okolnite opštine da ni se priključat, da slušnat i od mene, i od predsjedatelja na partijata Kristijan Miskovski, i od innata predsjedatelka Gordana Siljanovska-Davkova, zašto na Makedoniji se potrebni promeni, i zašto, kao što velime, Makedonija treba da je povtorno tvoja i povtorno Gorda, i zašto Gordana Siljanovska-Davkova е најдобриот избор за председател на Македонија. Во таа насока можам да кажам дека денес имаме исклучително плоден ден. Со задоволство можам да кажам дека во населеното место Канатларци, благодарение на работата на градоначалникот и на Советот, решивме деценијски проблем, именно од денеска граѓаните имаат чиста вода за пиење, која што стига до секоја куќа во Канатларци, што е решавање на деценијскиот проблем. За Канатларци, веројатно, Стево Пендаровски не ни слушнал во животот, нити знае каде е на мапата, но ние ги решаваме проблемите. Во насока на решавање на проблемите, во следниот период, планираме да работиме доста за Прилеп. Согласно нашата идеја за децентрализација на финансиските средства, Обштина Прилеп во еден инвестицијски циклус од 4 години, директно од државата, ќе добива најмалце по 8 милиони евра, што е најмалце 32 милиони евра само за Обштина Прилеп. Што значи дека во рок од 4 години треба да ги решиме сите инфраструктурни прашања во општината. Дополнително на ова, се залагаме уште за неколку клучни проекти за Прилеп и за Пелагонискиот регион. Прво е конечно завршување на експресниот пат од Градско до Прилеп. Тоа е пат кој што 7 години сада само и дуи не можат да го завршат и е пат символ за неспособноста. Ветуваме дека во рок од најмногу 2 години комплетно ќе биде завршен експресниот пат во трите делници кои што одат од Градско до Прилеп. Во моментов се градат првите две со многу спора динамика, а третата воопшто не е почната. Ние ветуваме дека во рок од најмногу 2 години ќе има експресен пат од Градско до Прилеп. Како што ветуваме исто така дека во рок од 4 до 5 години ќе се изгради автопат од Прилеп до Битола и до границата со Грција. Исто така ветуваме дека ќе изградиме обиколница на градот Прилеп со која што ќе се растерети товарниот совреќе во Прилеп. Оно што можеме да кажам за многумина кои што ме сетјаваат денојо. Планираме драстично зголемување на пензиите. Имено пензионерите ќе добијат само во првата година зголемување од најмалце 5000 денари, а планираме и сериозно да се посветиме на здравството. Болницата во Прилеп, чиј што директор е поставен уште во времето на Венко Филипче, која што држи неславни рекорди во време на корона кризата, ќе добија комплетно нов систем на организација, кој што пред сите значи кинење на корупцијата, да најавам дека за тоа многу ќе зборувам во следниот период, со цел прилепчани и сите оние кои што гравитираат кон Прилепската болница да добијат соодветна здравствена заштита. Благодарам на сите на вниманието и да ве поканам во понеделник во 20-30 часот да се видиме земнички и да ви кажеме на сите вас зошто мислиме дека Гордана Сменовска-Давкова треба да е новиот председател на Македонија.